Пред четири децении како амбуланта, а сега одделение со шест специјалисти. Тоа е ортопедското одделение во Штипската клиничка болница. Постапно, ортопедија се надградувала како со обучен и високообразован медицински кадар, така и со потребната опрема. Поголем дел од истата е набавена од крајот на 80-тите до средината на 90-тите години од минатиот век. Како ортопедија добивме опрема за операциона сала и тоа два нови операциони стола, операциони светла, апарат за анестезија со монитори, нов оперативен рентген, артроскоп, подвижен рентген апарат, ехо апарат за преглед на бебиња. Во овој несомнено важен дел од Штипската клиничка болница, сега се вршат и комплицирани оперативни зафати. Сега веќе најпосле се завршува и со решавање на проблеми во смисол во комбинација со неурохирурзи, со решавање на дискус хернии и слични проблеми кои што ги имаат луѓето. Факт е, велат доброупатените за телевизија Стар, дека на ова одделение сѐ уште се работи со инструментариум стар со децении. Новиот е мошне скап, но и неопходен за квалитативно извршување на било какви интервенции и оперативни зафати. Менаџментот е со оптимистичка најава. За ортопедија го потпишавме договорот, во наредниот период ќе добијат нов оперативен стол, модерен, за извршување на операциите, како и нов електричен борер кој што им е неопходен за извршување на нивните операции. Уште еден проблем е на повидок за ортопедија. Од постојните шест специјалисти, еден е пред пензионирање, а друг најави заминување од болницата. Остануваат четири специјалисти, но со зголемен обем на работа. Ова, меѓу другото, се слушна на пригодната свеченост по повод одбележувањето 40 години од работата на ортопедија во Штип.